За прв пат во еден месец бројот на новороденчиња надмина 100. Само во месец јануари во Штипската болница се родиле 101 бебе, или во просек дневно се раѓале од три до четири новороденчиња. Од нив 68 се машки, а останатите 33 се девојчиња. Позитивниот тренд продолжил и во февруари. Само до денес на акушерско се родиле 26 бебиња. Гледајќи го последниот месец или почетокот на оваа 2017 година, навистина можеме да се пофалиме дека не сме незадоволни со бројот на родените дечиња, бидејќи наназад десетина години ние не сме имале во текот на јануар месец повеќе од 100 новороденчиња. Последната забележана бројка беше пред две години, кога имавме 95 новородени. Позитивната статистика за првиот месец од годината покажува дека голем дел од новороденчињата се трета или четврта рожба во семејствата. Сите тие не се прво или второ дете, него, се сеќавам вака по сеќавање, инаку точен број не би можела да ви дадам, дека кај шест родилки се четврто, пето и повеќе. За жал, пораст на наталитетот не бележат останатите градове во источниот дел на државата. Населението старее, посебно во Пијанечко-Малешевскиот и Виничкиот регион. Најалармантна е состојбата во Берово и Пехчево, каде што невработеноста и малите приходи се единствена причина за младите да ги напуштат семејните куќи и својата егзистенција да ја бараат во европските земји.